Од полицискиот билтен, две разбойништва во последното денонокие во Битола. На 3 декември во продавница лоцирана во Битола на улицата Прогрес, непознат сторител со тврд предмет го скршил стаклото и одзел еден лаптоп, околу 15.000 денари и цигари. Полицијата вели дека извршиле увид и презема мерки за расчистување на настанот. Исто така, на 3 декември во СВР Битола пријавено е разбойништво во колонијална продавница на улицата Васко Карангелевски во Битола, при што непознат сторител со закана со нож одзел 1800 денари од касата. Лице кое е било присутно во колонијалот во оби да го одземе ножот од сторителот се здобил со повреди. Полицијата вели дека и во овој случај работи на расчистување на настанот. Полицијата соопшти дека вчера 62-годишно лице од Битола пријавило дека во местото викано Метагов Порој, во атарот на село Брод, се наоѓа трактор марка Имата и до него човек на возраст од 62 години од Битола без знаци на живот. Од страна на доктор оддитната медицинска помош констатирана е смрт, а јавниот обвинител наредил обдукција.